Вечерва се отвора 15-тото коло на првата футсал лига со мечот во Кавадарци меѓу Клими и новиот шампион Проект. Тимот од Јосифово на четири кола до крајот има обезбедена шампионската титула и сега фокусот е на победа до крајот од шампионатот за да има максимален ефект, а потоа фокусот ќе се сели и на обезбедување на куп титулата. Во сабота штипски Мал Ајакс го игра мечот на сезоната од кој зависи дали Штипјани ќе го изборат опстанокот или веќе уште овој викенд ќе се спакуваат за испаѓање во втора лига. Мал Ајакс ќе има тешко гостување кај Шкупи, каде само три бодови се опција, се друго ќе биде неуспех во борбата за опстанок. Тимот на Мал Ајакс е претпоследен со 10 бодови, а пак Шкупи е шести со 17 бодови, со триумф не само што ќе биде потврден опстанокот на скопскиот тим, туку ќе се бори и за висок пласман, односно четврто место на табелата. Останатите мечеви се играат дури во понеделник. Осогово на домашен терен ќе го пречека последно пласираниот Балкан, а овој меч кој се игра во Крива Паланка исто така може да ги реши сите дилеми. А ако Осогово ги освои трите бодови, ќе има 18 бодови и веќе опстанокот ќе биде обезбеден, а од тој меч ќе зависи Мал Ајакс. Ланскиот шампион Форца на домашен терен ќе игра против Кеги Моби, а пак Бутел ќе се соочи со Јувентус Серава.